Околу 16 милиони евра тежи инвестицијата на Индо Минерали во рудниците Злетово. Ова во интервју за неколку македонски портали го изјавил генералниот менаџер на компанијата, Канаја Лал Моза. Инвестиравме повеќе од 1 милијарда денари во инфраструктурата, развој и рударската опрема. Нашите предлог капитални трошоци за 2015-2016 година се проценети на околу 225 милиони денари. Вели Лал Моза. Дополнително, индиецот се пофали со инвестиција од 165 милиони денари во заштита на животната околина. Од нив повеќе од 70 милиони денари биле инвестирани во Злетово и 95 во Тораница. Индиската компанија Индо Минерали со рудниците во Пробиштип и Кратова стопанисува од 2006 година, а во нив леб вадат околу 900 овдешни рудари. Тие на почетокот на пролетта, околу два месеца беа без работа, откако поројните дождеви ги поплавија јамите, а сопствениците не ја набавија пумпата вредна 25.000 евра за брзо испумпување на водата. Ова беше причина за неколку протести и закани со генерален штрајк, но работите се средија со посредство на Синдикатот за рударство. Инаку, рудникот Добрево е место на чести рударски несреќи. Пред непол месец, оттаму најмалку тројца рудари во три одделни случаи беа изнесени со скршеници на екстремитетите.